Добар ден, драги гледачи. Јас сум Златко Таневски, вашиот домакин во кулинарското шоу 180 степени на телевизија Телма. Знам дека го нема Филип, знам дека ви е чудно, но мора да биде привремено отсутен. Денес елиминациона емисија. Двајца си одат, двајца остануваат. Ќе има доста драма, но ќе видиме реакцијата на сите надпреварувачи. Со нас денес Сара, Мартин, Лука, Лидија. Добар ден, како сте? Добар ден, одлично. Ова ми е втори елиминација што сум во нив и се надевам, мислам, технички не се надевам последни, затоа што на крајот претпоставувам директно ќе изликуваме, ама да. Малку околу темата на денешниот надпревар. Камник ни остави едно многу убаво вино, Sauvignon Blanc. Ќе го изладиме убаво, ќе ставиме во чаши, ќе го пробаме сите заедно. Ќе ви давам мал вовет кои се неговите ароматици, со што се спарува најубаво и од вас бараме денес да ни споите порција најдобра што би се спарува со ова вино. Накратко ќе ги најавиме судиите, па одиме понатаму. Денеска елиминациона, малце стрес, не сакам да излезам. Имаше малце драми последната емисија, али мислам дека нема да биде проблем. Ова пред да дојдам малце температура, малце болен, али ќе издржиме некако и ќе дадеме најдобро од себе. И како што спомнавме да ги најавиме денешните судии, нашиот драг колега Зоран Богдановски, шеф на кујна во хотел Еријас, мала аплодисменти. И Јован Мишковски, готвач и наш драг колега. Надпреварувачи, дали сте спремни? Да, Добро сум опуштена. Да, не дека ќе пеам ако ме елиминираат или дека ќе правам журки, ќе ми биде криво, ама ете, догурав до некаде, добро. Надпреварувачи, како што спомнавме, Sauvignon Blanc, Камник. Суво бело вино, сега ќе го отворам. Ароматици има на тропски овошја, лимета, маракјуа и така натаму. Зоки, со што би го споел со храна ова? Ова е многу убаво суво бело винце. Обично вакви вина идат многу убаво со риба и со некој пилешки протеин, пилешко месо. Сега кога се работи за риба, дали ќе правиме на пареја, дали ќе правиме некој ладно готвење со киселина, тоест севиче, тоа ќе го оставам на вас. Тоа што ние ќе го бараме во овие финални рунди од вас, вашите тањери да покажат малце карактер, бараме да има малце повеќе чистина во тањерите, како што зборевме нели претходно. Тоа што ќе го покажете вие на тањерот покажува каков е вашиот карактер. Значи, ова винце си бара убави, лесни вкусови, нешто што ова е суво вино, нешто што ќе може да парира со ледењето кое ќе го приготви. Може тоа да го потврдиме. Поведете секој да проба. Најпрва аромата, како што спомнавме, тропски овошја, убаво лесно. Изразена киселина. Одлично. Пан преварувачи, имате, јас мислам, доста убава тема, широк потенцијал, може да видиме доста интересни тањи. Со среќа и да почнеме. Со среќа и од мене и имате 40 минути покажете нешто заедно. Исто како и претходниот пат, спремен. Трет пат поред во елиминација, но не обезхрабрува тоа. Некако и како што го спомнав, некако најдобро се стакнува во елиминација. Така да, немам некој очекување, знам дека ќе биде малце постресно, затоа што сум сега веќе при крај, да речам. Ќе биде интересно.
Веројатно ќе бидат построги судиите овој пат. Веројатно секогаш дури инструкциите претпоставувам дека ќе изостанат овој пат, дека секој ќе биде оставен сам на себе, претпоставувам, така претпоставувам, не. Ти мовам сечи врз даска. Немој така. Зоти први впечатоци. Добре? Добар старт. Сара, како се снаоѓаш? Па, мислам дека ќе изфилетирав, не ми остана кој колку месец сега. Не е идеално, ама Половина е заврши, те остану уште едната половина. да. Да. Ја мислам Мартин, пола. дете не го гледам, правиш нешто или вегетаријански оброк? Така нешто, да. Фунги, стил. Ова ќе го ставиме за бујон. Може. Тоа ќе го земам јас. Сега, Од ова ќе направиме бујон. да. А другиот дел каде? А чекај, си го заборавив. Најважното. Не заборавај само даската што допрева месо, дезинфекција, мијење и Така. Денеска сум расположен за се, освен за благо. Некако не ми се готвя благо, не готвам благо. Не знам да готвам благо. И само за тоа не сум расположен, за друго сум спремен што и да има. Мога имаме само уредно да ти виде станицата. Немаше и органски, неоргански отпад. И компирот и хартијата не оди заедно. Малку се степав, но да се раздели. Измислови. Имате доволно време, може да се чувствувате комотно. Не сметам дека е нешто страшно што е шеф Злата, затоа што сите судии обично имаат прилика, мислам, сите пробуваат храната. Секако никој не би рекол дека нешто не е добро доколку е добро и обратно, така што не гледам зашто би била вознемирена заради тоа. Дали азијско, дали индиско, дали... Поминува се. Све поминува. Сега си во Ријас. Сега сум во Ријас, да, моментално, бившо Алеца, таму водим
медитеранско-азијска фузија концепт. Прифатено ли гостите? А нешто е прифатено, нешто не е, меѓутоа нели само мора да се адаптираш на публиката. Сервираме ламна туна, имаме сепче, имаме тартар од лосос и туна, мешан на нори чипс. А заедно со тоа гледаме да има и некаква паста, има некој по-класика медитерански јадок. Сега до сега луѓето го прифаќаат. На почетокот им беше чудно, ама сега веќе почнува да си да си легнат, да си легнуваат на врат. Легнува на врат. Да се работи на декорацијата. Се работи на декорацијата. Слаб сум ја обично, ќе пробам нешто тотално. Имате доста време, уште 27 минути, така да не брзате. Имаме што знаеме, имаме мујкаденеца, имаме паса, имаме пилешо и цели. Имаме маце мечани јане, тоа во црквалиш. Јас искрено да бидам, обожавам риба, ама ми беше многу страх да видам как готвам, ама... Ти беше страх? Да. И уште ми е, ама ќе видим. Одлучи дека ќе направам. Ова е супер време да ти треба да се страх. Но? Ова е супер време да ти треба да се страх. Па елиминација може и не, ама... Човечкиот потенцијал го слага на печелите, не е кога да потече. Така да се некоја што одлучи го елиминација. Право се само. Инаку решив само да запржам зеленчук за прилог и секако сосче малку утре на крај. Па се балево кога дојдев се плашев. Мислам се плашев. Бев возбудена и нервозна, ама сега некако се опуштев. Па што биде, нека биде и ќе биде како што треба да биде. Сега мислам дека не е време за експериментирање. Пак ќе кажам, зависи што е, но ќе се држам кон нешто строго едноставно. Повеќе би сакала да не сум во елиминација, но не сум ни вознемирена. Некако сметам дека доволно постигнав во шоу, ги надмивам моите сопствени очекувања, така што секоја емисија натаму веќе ми е супер за мене, ама не се вознемирувам премногу.
сакам убава. А проверувачи, дали е се по план, дали е се под контрола? Не баш. Сладка на Павлака била баш сладка. Требаше млеко, варијанта, ама ќе ја спасам. Стави сладко Павлака? Ставаме уште бело вино или доста беше за ръкавицата? Уште оставаме. Не знам колку стави. Една чашка. Каква чашка? Цела полна? Поток. Доволна. Доволно, сега потрча само. Само немаш течно за да ти емулгира. Да стане повече вино. Стави малку Или чикен сток да стане. чикен сток, да. Полека сега ова ти е најбитно. Да. Тоа намали температурата, а мислам дека ми треба. Го пробам вкус? Се јаде? Ќе го средим. Имаш план за да го средиш? Па од почетокот го чувствувам, го чувствувам тој хендикеп, да кажеме, заради тоа што колку и да си спремен или искусен, едноставно годините си го прават своето. Јас знам дека сум помалку искусен, но не ме обесхрабрува затоа што видовме, имаше луѓе што киксна на некои многу едноставни работи. И јас сум дел од тие, знам дека кикстав на некои поедноставни работи и тоа ми дава знак дека се случува и дека не е крај. И ако имам најмалку искуство, дека можам пак да се покажам. Уште 12 минути. Не заборавајте да си оставите време да своите креации да ги сервирате убаво. Успат да не забораваме да ги спомнеме и спонзорите. Намредниците од Рамстор, Президент, Братство, нашите тави тенџерини од Братство, Мак Петрол тука, Фортис, Перутнина, Витаминка, а и Кожувчанка. Лука се по план? Сосот добар? Извинете, кажам, не успеав да го најдам, не успеав да го најдам мераче. Во? Мераче за температура. Јас ќе го најдам. Ако заминам, стекнав добри пријателства, се записав со добри луѓе и мислам дека ќе извадам едно добро искуство. Друго нешто. Да, вака. Цела. Сами се
нормално судијата треба да е строг. И многу рекоа дека Злата е построг, но според мене Злата и Филип тука се негдека се, уште можеби Филип не го покажува така. Или знае да го скрие тоа дека е строг. Злата го има тој покер фейс, не покажува уопште емоции, не знаеш дали му се допаѓа или некој ќе проба нешто. Така да те држи во неизвестност. Уште 3 минути. Преварувачи, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Тоа е тоа, одиме на дегустација. Преварувачи, стигнавме до најинтересниот дел за мене. Сара, те молам, објасни што ни се изготви на кратко. Здраво, јас денес на крајот се одлучив сепак да ви изготвам риба по ваша препорака. Излегов малку од мојата комфорт зона, затоа што не би го направила ако не бев малку мотивирана од вас. Мислам, среќна сум како излеза. Имав малку на почетокот проблем со втората филета од рибата да извадам. Мислам дека почнав од обратна страна да сечам коската. Ама веќе ги имав направена штетата која се свестив, така што мислам дека успеав крајно окей да извадам. Главниот фокус ми е на рибата и се така направив и зеленчук кој што е потпржан на масло. Коските ги извади сите? Коските сите ги извади? Се надевам, да, се потрудив да ги извадам. Колку проценти сигурно? 80. Да пазиме, значи. Да пазите секако. Со што ја зачини рибата? Рибата ја зачинив со сол, мајчина душица, малку розмари. Се трудам секогаш нешто поиновативно да направам, барем последните 2 емисии и претходното експериментирав со равиолите и сега пак направив малку експеримент со рибата. Па не знам ќе експериментираме од сега натаму, мислам дека само тоа може да те носи до повеќе емисии или до победа, затоа што веќе бейзик јадење не е доволно. Кој е следен? Следен може Мартин, ајде повели. Да. Значи макарони со печурки, шампиньоните прво ситно ги сицкав, ги фрлив на тавче без ништо, затоа што требаше малце водата да искочи од нив, влагата. Зачините од ставам маце оригано,
стави исто така. Ако ќе слезе на крај. Сол бива класика. Мислам дека Според мен идејата ја исполнив мојата идеја, но имаше една грешка во чекори. Ќе видите што е. Но смалам дека ќе иде вкусно. Сепак има и доста пармезан што одговара со самото минимално карамелизирање на кромил, така да има и блага на ќе се почувствува дефективно. Сега дека ќе се допадне. Остата сварена добро? Според мен тоа. Можам да кажам дека вежбав периодов на дозирање и зирање со зачини и самите состоји заради тоа што ја кога почнав со готвење цело време, како што викаат баба или мајка ми, едукативно, на око све, на осет посолував. Сега малку се фокусирам повеќе да јучам и самите грамажи и количини, така да се надам дека ќе се извадам од елиминација и ќе продолжам понатаму. Може Лидија, повели? Јас направив стек, пилешки, со кожа го правев, со путер. Излегов малце од својата така класика и решив малце да ова што е уствари не направив сос, туку направив прелив, да така ќе го наречам тоа, затоа што се гледа текстурата на се што е внатре. И внатре ставив и малце кари и печени пиперки и бланширана брокула. Тоа е сега што сакам да кажам за приливот, има некоја малце сладка нота, сладко-солена нота. Така излегов малце од својата класика што секогаш ја правам, еве да видиме како ќе испадне тоа. Добро. Ние сладкиот дел знаеме зошто е, само ќе пробаме. Ќе видиме колку препарира со Добро. со тоа што го кажам. Веројатно заради тоа што бев опуштена, направив толку многу јадење во едно време, во исто време, значи и стекот го испржив, и прелив направив со печурки, и бланширав брокула, и испеков пиперки, така опуштено лежерно, ама убаво испадно. Лука? Денеска приправив пилешко со фондон кон пирчиња и брокула салата со пармезан. И врз пилешкото има сос со одредуцирано бело вино, капери и малце кромеч. И пилешки бульон. Каде се капери? И извадив. Најбоље од тоа. Добро, се надевам дека и сосот малце примило од катерите да ги сети во целата. Па искрено мислам дека претходната емисија ми е малце уништи самодовербата. И денес бев некако не знам дека ми е главата. Компирот го проба? Да. Добар? Тоа е видно. Останува да пробаме ние. Може? Може. По-две. Не
не знам, имам малку измешани чувства искрено. Некои си одат денес, некои остануваме. Шоуто станува се потешко и потешко. Се потешко и потешко да ги задоволиме барањата што не ги бара самото шоу. Кај тебе падна? Кај тебе падна коска? Не пробам макароните. На кој му се падна джекпотот. Мене дефинитивно не. Коска не е јасно. Требаше на крај да ги пробам. Капери нема. Пани кромиче. Пани сос јас би рекол. Пани сос. На комперот му фали. Сол. Скоро уште едно 7-8 минути ми собера. За да средина да биде. Но сепак Али за тоа време браво на храброст. Да. Ако имаш љубов кон готвењето, ова е буквално рај. Имаш се можно што можеш да искористиш зачини што не си ги гледал ни на филмови. Интересна комбинација од се, атмосферата е убава. Тоа како многу други полиња, тука се покажа мојата, да речем, паника. Мојот хаос, да речем, проблемот со менаџирање на времето. Но полека се подобрувам. Сосот ми интересира многу. мислам Може за дека време. тој ќе одлучи. За сега сос не видовме. Јова не би го нарекол сос. Јова не би го нарекол сос. Игори со карите. Но? Да. Повеќе јадливо него останатото. Злата е, јас не знам дали е не знам, може би е најстругиот, меѓутоа Злата има една, што би рекле, покер фаца. Она не се знае што он размислува додека го пробува јадењето и затоа остава таков впечаток на така онака до крајот се мисли што он мисли, дали е тоа добро јадење или не е добро јадење, дали сме успеале или не сме успеале. Надпреварувачи, ние пробавме. Донесовме одлука, малку ќе искоментираме, мала дискусија и ќе ви ги соопштиме резултатите. Би препуштил на Зоки да почне, па сите ќе се придружиме. Ајде со ред. Може со ред, да. Као што се наредени, првото јадење беше на Сара. Нели, по наша препорака одлучи да идеш протеинот производ да биде риба. Дорека техничката подготовка беше делумно во ред. Среќа имавме, немаше коски. Тоа беше Позитивна. знак, позитивна страна на целото јадење. И разочаран сум малце што сосот како да го немаше, нели го спремаше, го емулзифираше, го зачинуваше, меѓутоа на крај на тањер како да избега негде сосот.
Температурата на рибата беше малче изнад од тоа што треба да биде. Според мене прерано ја стави рибата во печка. Имаше мислам неколку 13 минути преостанато. Таа веќе беше 70% скувана, така да мислам дека малце избрза со ставањето на риба пред време. Вкусот генерално е убав, искористи убави ароматизери, се осеќа убаво лукчето, се осеќа убаво мечината душица. Мислам дека и рузмарин имаше ставано, така? Да, и рузмаринот убав панч, кик дава на јадењето. Тоа е од мене што мислам за твоето јадење. Јас ќе додадам само, не знам како испадна на крај со време, но мислам дека имаше барем просто да се потрудиш малку околу сервирањето. Тоа нека ти биде за наредно. На вкус беше солидна, малку сува, но поминува. Пиперката сакаш уште малку термичка обработка, но беше добра зачинета и тоа би било тоа, искратко. Јован, што да додадеш за рибата? Јас треба малце да поработиш на сервирањето, све беше во една линија. Можеше да биде на друг начин аранжирано и кожата не беше крцкава. Следниот пат сервираа со кожата нагоре за да не омикнува од парејата. Да, јасно. Искрено, малку ме плаши веќе целата не толку конкуренцијата е супер здрава, ама ме плаши тоа што не сум сигурна дека можам веќе да се носам со предизвиците доволно. Лука, многу храбро со компирот. Било нешто на крај испадна 98% да биде 97, извини. 97% да биде скуван, но средина му фали. Му фалише уште едно 10 минути. Затоа што он си бара полека, сака да го пие путерот, сака да, знаеш, кога ќе го здробиш, после кога ќе го исечеш фондантом да биде убав кремаст, изготвен. Кога го јадеш овој фондант има онаа сензација на ровкост, на живкост. Он 97% е зготвен, меѓутоа aftertaste-от го има она живо на крај. Али генерално вкусот беше убав. Малце се разочарав што каперите ги фрли, кога те прашав каде се каперите, затоа што го спремаше толку долго сосок, термичката обработка беше убава, технички беше спремно све, значи те пратев од почетокот, го спржи кромичето, ги спржи каперите, додаде бело вино, нели се редуцираше, па после те видов дека нели ја намали температурата, полека го емулзифираше сосот и на крај кога стигна јадењето на маса, сосот го немаше. Протеинот можеше малце подебел да го исечеш, на вкус е убав, меѓутоа можеше малце подебел да го исечеш за да остане малце посочен. Тоа е мене. Јас би се надоврзал на протеинот. Искрено не знам дали ти остана парчен, но да го пробаш. Не знам дали пратеше температура. Суф е, стварно е суф. И би го искоментирал делот со руколата. Убав план да имаш рукола, убаво ја зачини све тоа коректно, вкусна беше, но не знам зошто ја стави под пилешкото. Едноставно можеше само коректно од страна, малку убаво ќе освежи, убаво зачинета беше све тоа, а тука остана само како мртва рукола. Не како мртва, тоа е мртва е руколата веќе. Јован, да додадеш нешто? Тоа јас сакав да искоментирам за руколата од топлината. Изгледа поише како морска алга и пилешкото не беше добро касапено. Многу беше тенко и суво беше. Наредно можеш да оставиш и кожата. Сепак ќе додаде маснотијата од кожата, ќе се растопне во пилешкото и ќе биде доста посочно. И делува како заштита да не се исуши долго. Ако не сум елиминиран, ќе се справам за стресот за следните емисии и тоа.
Мартин, Ја проба пастата? блага. Не знам дали беше план благата хопла, моја грешка што не прочитав. Да. Под блага хопла една маса. Мене ми е само те прашав дали имаш план за да се извадиш од тоа, ти Пробав. ми рече имам. Пробав. Можеш да ме прашаш? Блага е пастата, ал денте е скувано, технички е Технички е прифатлива, да? технички е прифатлива, добро скувано. Ама премногу е блага. Да беше малку, премногу е блага. Подготовка, те видов мизен плас, како спремаш печурките убаво исецкани на дуксел ги направи, кромиче, лукче, све беше убаво испотено, печурките да излезат да извапорира водата. Значи, до самиот крај имав многу голема надежда дека пастата ќе биде успешна, затоа што секој чекор беше направен онака како што треба да биде направен. Меѓутоа, павлаката маце повеќе го... Да прочитав, ќе ставев со млеко, ќе го направив, ќе беше Да. многу подобро. Да, дефинитивно, значи, види, и не само тоа, него и го нема сосот. Како му доаѓа како измиена паста, не знам како се го завршил, дали премалку сос. Не се нема залепено на пастата. Нели, кога правиме паста, секогаш нашата цел е сосот да се прилепи на самата паста. На секое парче тестенина кога ќе ја пробаме да има еднаква сосна нејза. Овдека не е присутен. И покрај тоа што не е присутен, пак доминира вкусот на сладката павлака. А имаше, можам да кажам, скоро перфектна подготовка. Од самиот крај, од почеток, значи со тоа како си ја спреми даската, целиот мизен плас, целата термичка обработка, варењето на паста, баш со Злати коментиравме дали ќе ја изми или нема да ја изми, не ја изми, искористи од водата од пастата, исто беше нешто што коментиравме додека. Се беше одлично до вкус. Све до вкус. А за хоплава овој пат, не знам дали беше намерно блага стаена. Сите емисии до сега што имавме, еднаш немавме блага хопла. Тоа стварно го памтам. Сега пак, значи јас бев тој што помогал со местењето на помоштата маса. Сите работи јас ги извадив и пак не прочитав дека е блага хопла. Лидија на крај. Лидија, противнот беше делумно добро изработен, делумно. Имаше некоја сочност. Јас би дал плюс дека е со кожа убаво запечено, Да. го испечи по дебело парче, сепак беше Тоа го извади противното. да. Нели од ризикот на пресушување, затоа што пилешкото е еден од најтешките протеини за да се извади перфектно изготвено онака како што треба. Брокувата ти кажав дека се бара убаво бланширање, не е доволно избланширана. Ровка е и фали уште едно 20 на секунди. Сосот во истиот случај како со пастата на Мартин. Што самото тоа што Не е до толку. ја имаш извадена ситуацијата со зачините. Може да пробате и од тоа, ова е доста посладко, тоа е многу помалку. Значи ја имаш малце извадена ситуацијата со карито, со зачините кои што ги употреби, со осеќа сладкоча, значи сладок е сосот, меѓутоа може ете на некој начин да се прифати само поради самото зачинување. Презентација беше делумно окей, ми се свига што го прифати предлогот за да биде малце пошарен тангирот, затоа што имаш и зелено, и црвено, и сосот од страна, така да најколоритен беше, да речам, тангирот по презентација. Јас би додал само како плюс да го заокружиме пилешкото со кожа, убаво расечи кокошка, остатокот го оставивме за бујон да го свариме. Тоа кај мене е најголемиот плюс моментално во твојата порција. Беше многу подобро исечена кукушка, така и лидија. Убаво беше парчето и затоа е посочно. Прекувано е? Па не е Прекувано не е е, колку. Да. али прекувано е, да знаеш. Само што се извади самото тоа што има кожа врз него и што е малце подебело парчето.
може да се види по самата текстура на мускулните влакна на граните. Да. Чим почнуваат да се двојат, тоа значи дека веќе се отишла многу над дозволената линија за готвење на пилешка. За наредно секогаш термометар, боцкаме сонда, ако мисли дека треба 10-8 минути, боцкаме, проверуваме, враќаме уште 2 ако треба. Запамтете Сето дека тоа- кога ќе излезе протеинот од печка, он продолжува да се готви. Значи, тоа се вика, значи се има температура која што веќе, значи, затоа се одмара месо. Се вади 1 минутка, 2 пред времето за готвење, се остава да одмори 1 минута, за да се соберат сите џусеви во средина. Во овој случај зборам за лука и за лилија, затоа што користа нели пилешки протеини. 2 до 3 степени месото се готви по инерција од кога ќе се извади. Тоа да го знаеме. Со Мартин не направивме истата грешка. Не видовме дека хоплата е блага, сладка. Меѓутоа, кога пробав и кога видов дека внатре има шеќер, дека фактички тогаш видов дека хоплата, дека сме земала сладка хопла, почнав да додавам зачини и преку зачинував сам солта нормално. Нели тоа ми е така мене јака страна, нели сол. Ставив и бивер, ставив и кари, ставив и некои други зачини, така да успеав да го донесам до не само до јадливо ниво, туку и до вкусно ниво. Би ти оставил палка да соопштиш? Добро. Според мене, Според сите нас. според сите нас и според мене и според сите нас, нели, секој со своите технички мани, врлини, доблини и така натаму. Во овој случај Лука и Мартин, за жал вие не поминувате. Мило ми беше, имавте добри креации до сега. Се надевам ќе продолжите да готвите. Повторно ќе доаѓате тука. Но за сега, кај тебе пресече вкусот, а кај тебе, Лука, имаше повеќе точки кои наведоа на тоа. Најголемо разочарување имав 2-3 пати, кај што бев стварно си реков како бе Мартин, знаеш, и знам веќе очекувам од другари и пријатели што знаат дека феноменално ги знам неколку од тие јадења, да ги кикснам, веќе очекувам за фраканци како можеше, де можеш ова да направиш, не можеш ова да направиш. Има смешки, но се на се кај клучните и кај најпознати јадења за мене, таму не ќе кикснам. И тоа ќе ми биде, ќе ми стои малце во позадина, во мисли, но тоа е. А за мене научив дека ми фали искуство. Мислам дека тоа се види, што јас и Мартин сме најмлади и можеби подобавме техника и вкусно, сепак паѓавме на некоја грешка, што можеби некој поискусен нема да направи. Па тажна е тоа заменување на... Прво, двајцата беа многу оки, во Лука имаше некои визии, такви фенси, модерни сервирања, па дури самите, нели, самите обработки на храната. Мартин исто така беше многу иновативен. Му ја пробав пастата, превкусна беше, значи да не беше тој лапсус со таа хопла што ни се случи на двајцата, мислам дека неговото ќе беше најдобро. И жално е сега, ама ет, одиме понатаму. Зоки, фала ти за што ја прифати поканата. Драго ми беше. Се надевам добро беше. Да, одлично, драго ми беше што бев дел од овој концепт што го работите тука. Значи многу убава екипа имаме. Преубави јадења видовме, ми се свиеше како дечките работеат, целата термичка обработка како се сработија, така да драго ми е што бев дел од оваа екипа денес. Јас ќе кажам дека од почеток на шоуто до крај има доста напредок, доста овој порции се подобри излегуваат и остануваме да се видиме во наредна епизода. Гледајте Телма, гледајте 180 степени, се гледаме наредно. Поздрав!